Како би ја оценили актуелната состојба во текстилната индустрија тука во Пробиштеп? Па, можам да кажам дека ние текстилните работници се соочуваме секојдневно со доста проблеми. По прашање на кршење на нашите работнички права, па со тоа можам да кажам слободно и човечки права, имаме проблеми секојдневно со тоа што ни се зголемува работното време со најмалку 48 часа неделно, што тоа се подразбира дека треба така да биде. Имаме прекувремени сати што ни се наметнати, немаме право на избор дали можеме, дали не можеме, дали сакаме, дали не сакаме да останеме прекувремено. И секако сето тоа не се плаќа според закон. Исто неделите многу често се оди на работа, дали у смисла дека се брза налог, дека треба да се одработе за некој празник, да речеме. Многу често не се чекираме на тие денови кога одеме, кога не се во рамките на работното време. Исто можам да кажам дека сме многу взимаме многу слаби плати. Тоа е некој си минималец, што е под републичкиот минималец, 9080 денари е минималецо и ретко кој повеќе од сето тоа дава. За да земе 10-11.000 денари жена во текстилната индустрија треба да има побајаги прекувремени часови, исто и недели. За нас не важат празниците, за нас исто нема одмор. Одмор обично има колективен одмор од 1 до 10 август, тоа е скоро секаде, по секоја конфекција. Во тие денови има само 2 или 3 работни дена, сето друго се викенди и празници. И тоа е не секако не е платено според законот. И немаме хранарина, е сега превоз имаме, само тоа е да речеме како некоја привилегија. Односот со исто со работниците е многу специфичен. Мислам сега тоа е се граниче некој пати со малку по безобразен однос. Што во други држави би можело да се нарече слободно дека е мобинг, кај нас не е, туку е, нели? Вообичаено нешто што ни се случува секојдневно. Немаме боловање. Пример, деновите кога сме на боледување, многу често ни се рачунат како денови кои не сме ги биле на работа, не се ни платените денови на кога сме болни. Исто имам искуство лично со работа во конфекција. Мислам нема да именувам која. Над некоја си одредена сума, конкретно 10.800 денари, рестото од платата се даваше кеш. Исто кеш се плаќа прекувремените часови и кеш се плаќаше неделата, дури бевме условени дека мораме да идеме да имаме редовна работна недела ако сакаме да земеме тоа како некој редовност, бонус за редовност се квалификува, што можете да замислете, предпоставувам дека можете да замислете колку сето тоа напорно и тешко доаѓа. Значи 13 работни дена без прекин, у меѓувреме имаме по некој да речеме прекувремен час. Цело време сме под притисок со ненормални норми, можам слободно да кажам, затоа што е, мислам во разговор со колешки што биле вработени во други конфекции во бившиот систем. Да речеме за некоја одредена операција, ако тоа време биле норми некои 30, 40 и 50 парчиња да се сошија, сега се веќе 300 парчиња, што верувате практично е невозможно да се сошија и тоа е исцрпувачки, буквално исцрпувачки. Ние сме, кога си отидеме дома, сме буквално смелени. И ако не одмореме неколку сати, не можеме да функционираме. Со одмор од неколку сати веќе дено ни помине, затоа што ги работеме саботите, ги работеме неделите и право на живот не ни имаме. Имате ли каде да се обратите и што е со инспекцијските служби? Вака ќе ви кажам, лично моје искуство, имав проблем со работодавецот во една конфекција и се обратив на инспекторката. Прво беше, беше конкретна ситуацијата беше за регресо за годишен одмор, не ми беше исплатен во законски пропишаниот рок.
и мислам најнормално одам прво кај неа да се обратам за тоа што законот тоа го налага. Мислам нејниот одговор беше нема проблем, ќе го притиснеме, ќе се среде сето тоа. И кога веќе после 3 месеца не се срети сето тоа, се слушнаме телефонски затоа што она многу ретко се можеме да најдеме у канцеларија, наводно цело време е на терен. И на моје инсистирање ја бев имав изготвено листа со повеќе прекршоци што ги прае предход, мислам, тој работодавец. И сакав да направат малку потемелен инспекцијски надзор и инсистирав да ми одговоре во писмена форма по моето барање за инспекцијски надзор. Тоа беше на почетокот на март, сега еве сме средина на мај, уште нема никакви резултати. И можам слободно да кажам, тоа што сум го гледала, мислам стојам позади секој збор што го зборам, буквално доаѓа у конфекција на инспекцијски надзор 15 до 3, истакнато работно време е до 2 или до 2.5 и се прошета до канцеларијата на работодавецу и се излезе и уопште не, мислам, никаква комуникација нема ни со вработени, ни да се праша дали има некакви проблеми, дали нема. Тоа е тотално ради реда. Има многу случаеви, макар што законот ја гарантира нашата анонимност при пријавување, има многу случаеви на пред да си отиде конфекцијската работничка дома, предходно има пријавено, веќе работодавецот знае дека пријавата има стигнато од неа. И анонимноста што значи уопште не е за тука не се обраќа внимание на тој дел. Не сум слушнала до сега дека има некакви санкции било кој од работодавците во конфекцијскиот сектор, дека има добиено некоја санкција, а работеме и неделите и мислам, еве сега неколку конфекции има практично во двор на канцеларијата на трудовата инспекција и она гледа кога одеме на работа, гледа кога излеваме од работа. И мислам дека рете некој пат, знам дека они имат викенд од 2 дена, ние имаме од еден па ни еден некој пат, рете да дојди во сабота и не во недела да погледне што се случува со нас. Мислам дека она е платена од нашите пари и треба да се потруде со нас да има се соработка, да ги заштите нашите права, не правата на работодавците, што тоа тврдам дека не се случува. Може ли малку да ми кажете околу условите за работа внатре во конфекцијата? Па сега, тоа е малку различни конфекции. Има неколку тука, да речеме, 2-3 конфекции што се изградени последните неколку години. Ја имам привилегија да работам во една од тие што се направени по сите стандарди. Ама тоа се 2 или 3. Е, сега да речеме, предходната конфекција во која работев, тоа беа, условите беа страшни. На секаде имаше буба шваби, тоа беа прашина, тоа имаше само 2 на 250 жени, можда и повеќе. Имаше само 2 тоалета, имаше само една чешма. И тоа толкава огромна просторија, ја одржуваше само една чистачка и мислам, тоа беше прашина, тоа беше ѓубре, тоа беше нема трапезарија, нема кај да јадеме на машините. Тоа е прашина, тоа е никакви услови немаше за работа. Е сега имам среќа да работам во конфекција што е стварно убаво направена, со сите вајда претпоставувам, со сите законски норми се исполнети, убаво е, чисто е, вајда така треба и да биде секаде, што не е очигледно. Е сега па можам да кажам кој каква среќа има.